кога ќе ме видите мене, веќе предпоставувам дека знаете дека е време за најновото издание на Влези Вози. Денеска од Рентакар Джордж ме возможија супер автомобил, иако мене ретко ме гледате во ваква улога или во улога на возач. И денеска нема да биде така. На возачкото место ќе седне еден многу згоден дечко, а кој е мојот најнов гостин, дознавате веднаш. Јас одам да го земам денешниот мој соговорник. Останете тука. Мојот денешен гостен можам да ви го најавам како фитнес модел, фитнес тренер, како диджеј, хуманитарец со големо срце, ама мислам дека треба да ја скратам приказната и едноставно да ви го најавам како победникот на регионалниот голем брат, односно нашиот Дарко Спејко. Здраво! Здраво и благодарам за прекрасната најава. Најавата можеш уште малку да потрае, ама во интерес на времето да ја скратиме. Како си денеска? Одлично. Можеш да скратиш само обичен човек, да кажеш, во сега изни. Не бидеме сепак толку скромни. Денеска вела дека ќе врне, убаво ни е времето, малку ни дува. Како си ти подготвен за возењето? Супер. Малце ми беше вожњата од Куманово до Скопје, па викам ајде ни Скопје малце. Денеска Кумановец ќе не вози во Скопје, како се снаоѓаш во главниот град? Супер. Па што знам, јас сум од 5-6 години овдека, нели тренирав гимнастика малце. Супер, супер. Го знам поголемиот дел од градот. Те нервира гужвата бидејќи ќе возиме во шпиц? Не, нормално дека не ме нервира, може да ќе ни одземе малце повеќе време. Јас мислам дека денеска ќе потврдиме дека си еднакво смирен како што те гледавме 100 дена во големиот брат и затоа време е да влеземе и да возиме. Ајде тоа што чекаме. Драги мои, вие останете тука, јас се Спејко влегуваме и продолжуваме од возачкото и сувозачкото седиште. Влеговме во кола, возиме со тебе. Никогаш не сум го прашала мојот гостин кај ќе не вози. Знаеш отлика кај ќе возиме? До Звездите и назад. Освен до Звездите, вака ни Скопје? Да, па... Пошто сега ден е, па немаме Звезди. Не знам кај... Кај сакате? Ке се возиме тука по центар. Немамо милено место. Тоа сакам да прашам, да, по Скопје, место. Каде возиш најчесто? Најчесто, кај возам по обиколница. Никогаш не влагам во гужви вака. Посебно во некои термини, кај што, нели. Имам долу гужва? Да. Те нервира гужвата? Па не, мене ништо не ме нервира, али он ми одзима време. Многу време, сметаш дека повеќе време ти треба? Да, ама знам да си пуштам вакво на радио нешто, да се случам некоја прича или нешто, музика. Сега ќе ти издадам, кога се слушнавме, ти ми рече на мене, е, таман сум во Скопје, ќе лепам фолии на мојот автомобил. Многу бажавателки, многу девојчиња. Славата си го побара тоа сега да имаме затемнети стакла. Е, така нешто. Нема вакви работи пред камери да ми збориш. Значи... Морам малко да ти издадам. Сега ќе не може да знаат кој вози. Да, не, само задните ги... Како ми е зелено? Добро. Само задните зелен ги да затемни. Ради 100% да, предните не сме, нели, по закон. Да, ама не мислам дека не сме ни 100% по закон или сме? А, добро. Тоа е ради обожавателки, не ми одговори пошто ми бегаш од прашањето. Како кога ја возам ради обожавателки, не знам, онака убаво да изгледа. Не се плашам ја од вакво, од камери и обожаватели и луѓе. Баш како со мене се културни сите. Си доаѓаат, се насмеат. Да, па што ќе лажам, да. Ти се допаѓа тоа што ти приоѓаат девојчиња, ти пишуваат така да се сликаат. Да, ми се допаѓа. Тоа е баш искрена намера онака, бидејќи ме гледале валјда на телевизија и едноставно сакаат да се сликаат. Кога сме веќе кај телевизија, те гледавме секој ден на телевизија, големиот брат, 3 месеци ти внатре, ние надвор. Нема да те прашувам како се случи, зошто отиде, како отиде. Многу ме интересира кој е процесот да влезеш во Велики брат. Ти се пријави, што понатака? Па не смееме многу да збориме за кастингот и вако. Добро. Тоа требаше да ви кажам на почетокот. Не е проблем. Али можам да кажам разлог за зашто влегов. Добро, чисто од искуство. Јас сум човек што сака да проба многу искуство во животот. Предизвици беше? Да, предизвици и такви ствари. Тако сум по природа. И викам, ајде да видиме што ќе се деси. И баш интересно беше. Тоа е една прича која ќе го обележи овој период од мојот живот. Не знам. Чак што више си го истотовирав окото.
Не зафргаве. Да. Каде сега, кога... не можам сега, сега треба да, да ви покажам. Сега да сликаме, не е проблем. Да. Кажи ми, о, каде во кој дел од твоето тело, зашто не може стане лето с облечено? Тука на... Тука кереброто ме? Кереброто, да. Леле, колко болеше... Боли много? Леле, не знам. Имаш некоја друга тетоважа? Да, имам уште една за мајка ми, за 8 март, го напишав името. За 8 март оваа година? Што така излезе од Велики брат и почасно тетовираш? Еј, ти не поврзувај, од секогаш сакав ја да, да се тетовирам. Ама па никако све се случува после големиот брат. Е, па така некако, не знам. Сакав уште пред да влезам во куќата, да си направам тетоважа. Баш така се погоди некако периодов. И сега од излегување имав доста слободно време. И го искористи за тетовирање? Да. Кога веќе зборуваме, ајде за големиот брат, сега тоа те одбележува, морал тамо да почне целиот муабет. Ти кога влезе во куќата, кажа дека си немал нешто многу голема поддршка од луѓето околу тебе. Зошто не те поддржуваа, што ти вика? Не оди, нема. Не влагај. Нема, па нема права информација што е всушност велики брат. Па мислам никој во Македонија, поголем дел од луѓето не знаат што се случува всушност таму. Така да моите најблиски, фамилијата, мислеше дека влегувам во кој знае какви услови, не знам, екстремни. Али и на крај... Да, нормално. Бидејќи тоа се луѓе кои исполнуваат критериуми за да ми е битно нивното мислење, седнав и му објасних за што се работи. Иначе со други луѓе не правам младе за тоа, си го терам својот пат, нели? Да. И едноставно, ако верувам во себе, се успеам во тоа што се верувам. Помеѓу оние кои што биле малку скептици за твоето влегување, Тајзи, еден од твоите најдобри другари, он изјави дека не бил сигурен дека треба да влезеш, бил скептик. Што ти рече кога победи, кога излезе? Браво бе, брат! Не, со Тајзи сме најболи другари од детство и пред да влезам, он ме носеше на автобуска, бе. И вика, што ти Спейко, треба те ова? молам, немој само да пиеш. Зашто имаш лошо пијанство? Не, пошто, вика, може нешто да појде, кој што не треба. Он ме е као постар брат, секогаш пази на мене. И за тој разлог ми го каже. Е, сега, луѓето, нели, нормално е, се пишува и го искористуваат тоа за да испадне, не знам, нешто друго. Да си изврти вистината. А кога излезе, што ти рече Тајзи? Кога излезе, пак ми вика, немој да пиеш, више сите пари ќе ги потрошиш. А парите отидува дел за пиење? Да, не отидува. Сега пред да влезем у кола, пак вика, немој да пиеш, ке возиш кола. Епа нема откаде ние те собравме од кафе. Така. Валјда не тргнале толку рано низ брдо работите. Ма, кај нас не се знае тоа кога тргнуваме. Ствари, не пијаме алкохол, си тренирам. Нели, тоа е интересно, си правиме муабет, си имаме некои такви дешавки и тоа ни останало. А кажи ми за тренирањето, 3 месеци беше во куќата, малку излезе од форма, тешко ти беше да се вратиш сега? Видете, као фитнес тренер, ќе ви кажам, многу е полесно да си одржуваш формата, него да стагнираш, па да се враќаш. Е, јас си го одбрав по тешкиот пат, така да прво си се здебелив, си пуштив меше, никату живот сум немал и никам ај сега ќе се враќам. Да видам и тоа како е. Условите Али не ми ја проблеми, да. Условите у куќата, па да и сами видовте, о да. Да, а сами видовте дека импровизираме со Ервин, ставивме две фотели вака и правиме склекови. Да, па не можеш таму. Исхраната е исто, нели, ако имаме луксузен буџет, имаме 50 евра и тогаш имаш гомилу храна и јадеш што сакаш. Ако имаме основен буџет со 20 евра, си купуваш компири само и вакво. И ориз нешто. И јајце и ориз, така. Имавте ви еден дел Survivor со шейковите кои што... Така, леле, немој да... Басичи. Значи, не знаеш, моите мисла дека бием протеински шейкови, вика, супер. Вака, првите неколку дена, извини, гледаше вкусно дека првиот, вториот ден... Ма какви вкусно, тоа ти е мелено лук и кромит со туна, со нешто, и ти додаат оцет или нешто, кој знае што додава внатре? Па што, па поштовање према храната, ни дале да јадеме, мора, тоа треба да го јадеме. На вистина немав ништо друго јадење? Да, ја немав таков проблем, немавме ништо. Ништо, немаше нешто по страна? Не, какво по страна, тоа е надвор од правилата, тоа ни е дадено, тоа ќе го јадеме. Не знам ти дали видеа, например, Васичи си правеа сендвичи за... Не знам, па такава била задачата, ние не сме знаели дека они постојат. Тоа заради Рада, она многу плачеше, па заради синовите да не ја ослабат.
И велики брат им даде сандвичи, барем на нив двајца. Ти гледал нешто по завршувањето? Не, ништо. Ништо, не ти интересира како било тоа прикажано? Не ме интересира. Не, имам други ствари на кои сакам да се посветам. Не сум се видел со многу луѓе тие 100 дена и сега сакам да си посветам време, нели да си го искористам времето. Се вратим околу, да? Да. Колку е тешко да, е ти искачеш? Да, си имаме настапи, си имаме патување и сега ако седнам ја, ќе гледам нешто што знам што се случило. Ама не знаш како го прикажала? Све е аутентично, нема тука прикажа. Тврдиш дека се е аутентично? Да, пошто, например, гледачите си имале линк, ни свирка, не можеме ние да поминеме сега на тротуар да го качам. Се е автентично? Значи, гледачите си има 24/7 да си пратат на интернет и да си видат у ствари што се дешава. Е, сега. Нормално е у пресек на денот да се извадат најбитните ствари, нели така? Да. Е сега, тоа што е прикажано е исто тоа што е извадено од тие 24 сата. А 24 сати како поминуваат во куќа? Е и ко еден ден, ко година поминува. Кога излезе, значи ти 100 години си постараш. 100 години, со брада сум пуштил вакво. А добро, еден период се избричи. Да, па нема тука. Мора е, а тоа се избричев за баба ми. Баба ми многу сака, вика, дај избричи се бре човече, вика, ти давам толку пари, викам, ќе се избричам да знае дека, знам дека да ме гледа. Види, да. Таман имаше период додека ти излезеш повторно да пуштиш брадата. Тоа ми е баш, најтешко ми беше, например, кога знам дека моите ме гледаат, а ја немам никаква информација за нив. Добро, после тоа нели добивте едно видео? Ма какво видео добивме порака од 30 секунди? Што можам јас со тие 30 секунди? Кога гледаш, се викаш, леле Дарко, што направи, кај влезе, може не требаше? Или се викаш, не на добар пат? Не, види, никогаш ја и кога сам стојам позади нешто, знам дека стојам затоа што јас така мислам и верувам во тоа. И без разлика, ако јас се откажам од самиот себе, тогаш е проблем. Иначе вака, немам проблем со тоа. Никогаш не сум се покаял за нешто, например. Превземаш ризици често? Често. Најголемиот ризик што го имаш прифатено, превземано, направено? Е, не знам, сега има пуно, кај сега ќе мислам ризици. Што имам прифатено ризик? А да ти се исплатил? Па добро, еве велики често брат. Често ми се исплати, ја никогаш не губам, например. Или победувам, или учам нешто ново. Така ја размислам. Е, па добро, тоа е одлично. Нели? Да. Добра е таа филозофија на животот, која што ја гледаш и која што ја почитуваш и гледаме дека добро ти оди. Так. Сега тие 100.000 дел рече дека ќе дадеш во хуманитарни цели. Колку се исполни тоа? И за тоа не смеам да зборам, бидејќи ме пуштаат у рати, си добив опомена и така ќе си останам. Добро, тоа значи по завршување на шоуто, колку време не смееш ништо да зборуваш, детали? Имам договор 3 години со... ќе опуштиме дечко со Леонов. Имам 3 години договор со нив и сега морам да пазам како се однесувам и што зборам на овакво интервју. Добро, тогаш ја да те прашам за куќава, за тоа што го гледавме. Так. Се сближи со Ервин, со Барбара, со Тина, тука беше и Мирија на чат пат, на така навака. Од тие луѓе кога влегуваш, кога никого не познаваш, како се најде ти со нив за да се сближиш толку брзо? Не знам, ја обично препознавам не знам, у прв момент со луѓе со кои можам да бидам близок или не. Не знам дали е тоа карактеристика на мојот хороскопски знак. Јас сум овен у хороскоп и си наоѓам некои луѓе. Ја или сакам луѓе, или не сакам. Па видовте у шоуто. Со Ервинот прв ден, ко брат и готово. И ми остана брат. И уште се. Сега му бевме у Сараево. Бе, не знаеш што се дешаваше. Барбара ми исто ко сестра. Ми пишува сега, ми праќа си слики. Ти не ниде ко сестра? Не ме игнорира. Не ти е како сестра. Да. Значи, од тие две Барбара е сестрата, ти не е девојката. Така, више. Не знам што ти паѓа Барбара Балдоска, нешто што му доаѓа. Да, не знам. Шогорица, така викаат они. Да? А фино, тоа значи дека сте во врска со Тина? И видиш во време денес. Добро, тогаш зошто Тина не ти дојде на Ролан? Ако не, сакаш, ќе ти имам едно прашање. Они се моментално на кар шоу Загреб. Ми пратиат слики цело време како изгледаат, како... Ова и наскоро треба да дојде Тина кај мене. Добро, ќе ја носиме дома да ја запознаеме со мама, со тата официално. Да, ба, они се знаат на журката, нели, кога... По завршување. По завршување се запознаат. Што велат твоите за нејзе?
Брати, видовме што мисли од тие 30 секунди. Супер, што... што... Им се допаѓа? Види, моите родители ме поштуваат. Например, све што мене ме прави среќен, например, кога ме видат дека јас сум среќен, и они се среќат. Така да немаат... Имаат супер мислење, мислам, за, и за Тине, и за Барбара, и за Ервин. А врската на далечино како ја одржувате? Бидејќи многу често се пишува, ете нема да ставиш слика со Нејзе, па вие не сте заедно, па после си се сликал, не знам, со Јелена Розова, па сега го разбирам тоа, ја, па мора да се пишува. Мора да се. Да, немам таков проблем, ја и Тина знаеме на што сме и едноставно тоа е битно. А врската на далечино? Па сега си бев ја пред 7 недели, не, пред 7 дена вакво, прешлиот викенд, али не се видевме баш заради тој ангажман што го имаше Тина, али доаѓа наскоро, така да ќе си поминеме одлично време, ќе идеме негде на страна. Во Сплит славеше роденден, зошто не? Да, и Укнин. Петокот Укнин, баш кога ми беше роденден. Да? Е, супер. Зошто не да речеме во Скопје, во Куманово? Натака те води сега патот повеќе? Натака ме води, така. Па, да имам време, ја би славел у Скопје, у Куманово, у Тетово, би славел у Гостивар, у Сплит, у Загреб, у Сарево, у Београд, али едноставно така, тоа се тие два дена. Али ми си идеше, си ја сакам и Хрватска нагоре. Сега си повеќе на таа релација? Да. Може би таму размислуваш за некои ангажмани, имаш некои понуди? Сигурно, сигурно. Да, само нема да ви откривам додека не станат официјални. Кога ќе има нешто, значи ќе бидете информирани, тоа не е проблем. Моментално актуелен си со Тајзи, настапувате заедно. Која е твојата улога на настапите? Снимаме сега нешто заедно. Да, знам, се спремам тоа, многу, ража. Многу јако. Сакав еден рефрен да испеам, ама кажа ќе да задавам, немој тоа. Добро бе, малку. Не. Добро, нема да го пуштиме. Не можам. Не можам. Измамла е нешто. Што? Барем мелодијата. Не, чекај ми текне нешто од настапот што највише пееме вакво. А со какви песни настапувате? Пеете македонски, пеете на Тајзи? Па главно песните на Тајзи и актуелни што се хип-хоп, R&B балкански. Добро. Ти функционираш и како диджеј, на настапите сега не си во таа улога? Не, порано се бајав како диджеј. После се бајав како диджеј, па после нели снимавме нешто заедно. Да. Па сега пак сакам да се вратам на таа патека како артист. А најголем хип-хоп R&B. А најголем предизвик ми е сега некоја филмска улога, нешто така. Тоа ми е многу јако. Изгледа после волшебникот од ОС некако. Да. Еј, виде како да, како супер. Беше у Лимени? Супер, мислам дека можеш. Еј, ја не знаеш у тој костимов, значи беше 50 степени внатре. Абе не знаеш. Од вакво некоја пластика. Пластика, не знаеш. И многу топло ми беше внатре. Пази, другите имаат полесни костими, едноставно кога имаме проба се облекуваат. Јас морам да го носам, пошто беше тебе. Пластиката на тебе, да. Како околоп? Да, али многу, многу добар, како да кажам, некој супер искуство ми е. Освен тоа искуство, вака со глума друго не си имал во животот? Па... Било која представа нешто во училиште, не, да речем? Не, на 6 години мислам да сум. Ето е многу давно. Да. Кога идев на примената уметност, бев маскиран у зајаче, нешто така. А кажи ми, кога би глумел? Што би глумел? Каде би глумел? Знаеш, барем во некој жарн? Не знам сега. Јас сакам, например, као да пробам нешто. Не зависи од мене што ќе глумам или како ќе глумам. Сега, нели, идеш на кастинг и одредат за што си. Никогаш не сум нешто... Не си се определил точно. Да. Освен сега нели сакаш. Може некој викинг, ме споредуваат со викинг. Па вака у новата сезона на Викинзи може да ме видите. Може, јас би сакала да те видиме, особено мислам ако треба да си полугол девојките, е тек тогаш не знам што ќе правите. Со Facebook, со телефон, со. Тоа ќе биде проблем. Да, се спремаш, во форма си сега за лето, вежбаш напорно па, или да, не толку. Си со исхраната, види вежбањето е. Еве, имаш експерт за фитнес. Значи вежбањето ти е полесниот дел, здравиот начин на исхрана е потешкиот, така да се трудам потешкиот да го средам. Бидејќи си пуштив малце меше, али кога ќе го средам тоа, спортот ми е више познат, од 22 години го работам. Многу спортови имаш смената, што се имаш да речеме тренирано, во што се имаш пробано од спортови? Па
веќе знаете, гимнастика тренирав. Атлетика исто. Атлетика исто, кошарка, ракомет нешто малце. Али најголемите успеси ми се у атлетика. Последното што го тренирав. Си сакам теретана, кросфит, си сакам вака да се тренирам. Мислам дека и кога ќе напунам 80 години, ќе снимаме некој прилог како тренирам ја, али сум 10 пати помали килажива. Па добро, ама секако, ако е за 80 години од сега, тоа е поприлично далеко. Така да било која килажа ќе ти одговара. Така, значи имам таков став некој. Без спорт мислам дека не можам да живеам. Бидејќи кажа дека во атлетика се најуспешен, како за атлетика да се одлучиш? Атлетика, текс пред некои 3-4 години направи околу мене атлетска патека и имавме услови за тоа. Например, да би се одлучил и порано, би требало да доаѓам в Скопје, мада ја гимнастика тренирав еден период у Скопје. Да, у Орце Николов. Да, и баш ми е исто убави периоди некои од живот. Што некаде дека си член на атлетски клуб Куманово, уште членуваш? Па не, веќе колку време не сум активен као атлетичар, не знам, некои 6-7 месеци. Ама за тоа во 2015 година требаше да одиш на Олимпијада во Азербайджан. Така, тоа, што се случи? Тоа нема да го коментираме. Не, че не си изреализиран ништо. Да. Ама добро, ти па минатата година имаш семено златен медал? Вака, не сакам вака сега и за тоа да правиме муабет. Ти кажав, атлетика ми е еден убав период и сакам да остане као таков. Има пуно ствари кои не се само спорт, например. Зборам за спортот во Македонија, така да разлогот што прекинав атлетика не е само влегување у Big Brother, едноставно може би се презастиди? Може би, може. Ама се помурам да те прашувам тука некаде околу спорт, пошто за кошарка имаш твојата така, спортска академија. Да. Веќе колку години? Од 2010-та, октомври 2015-та славевме. 5 години постоење, така ќе му дојде? Па да. Да, и веќе 6-та ја тераме. Значи, ете тоа ми е најголем успех во животот. Замисли, после 50 години славиме 50 години годишни на Балфор Лајф. Нели? Ја не мислам дека победата у Big Brother е некој кој знае каков успех. Мислам сега популярност и ете поголема финансиска слобода, тоа е се окей, али тоа завршува. Али јас сакам у живот да правам работи кои ќе останат да живеат и после мене, нели? Да се зборувам. Тоа значи ако имаш на подолг план планови за Ball for Life, што е оно што правите вие моментално? Си спремаме две екипи кои ќе играат у лига, женска и машка. Така да не знаеш они колку се сретни. Кога бев на тренинг? Што сме денес? Среда сме денес? Не, петок сме. Петок сме. У среда бев на тренинг. Абе не знаеш колку се сретни. Вакво креираме дресови, правиме. Е тоа ме спушта некако на затоа сум така приземен. Си работам работи кои сум си ги работел и предходно. Да. И онака балансирам измеѓу таа популярност и тоа лудило со нормални работи кои што си ми правил. Децата кои што ги тренираш, на која возраст се? Од 6 до 16 години. Се зависи, да. Ја тренирав, ние сме 5 тренери. Добре. Значи, јас, Владко, поздрав до Владко, до Никола, до Стефан, до Никола Јовановски. Значи, тоа колку набрав 5 тренери. Си работиме у групи. Јас си тренирам најмалите и најстарите женски. Значи, така некако сме поделени и тоа се предобри групи. Абе, не знаеш колку вакви сме, ко пријатели. А каде се натпреварувате? Значи, не е само кошарка, ме и други спортови. Моментално регионални натпревари имаме, али од септември почнуваме со две екипи кои ќе се натпреваруваат на државно ниво. Во однос на тие награди, знаеш да прославиш со нив, да излезете некаде или да ги изненадиш дечињата? Да, знам да прославам, често прославувам. Прославија со тебе после големиот брат? Да, и ми припремија изненадување, леле. Кажи ми нешто повеќе. Влегувам у сала, сега не знаеш они какви се малечки, иде тренер. И вако, некој е порано пукнало со балончето, па не знаеш, они почнале да пуцат, ја уште не сум влегол. А никој не ти кажа што се случува? Никој, влегувам и вака, добре дојде тренере, да, сите у дресови, сите, спремиле торта, сокови, абе.
Сега те гледам тушта како тренер или како спейко победи, нема, сега си славен? Нема тоа ни таков проблем. Как, нормално, као тренер. Значи, тоа... Не, децата го гледаат реално, например, каков си бил пред тоа и ако си продолжиш со истиот нели однос, тоа си останува. И нивниот однос нема да се промени. Да, така, така, така. Својствено е за грижа за автомобил да ви зборувам од автомобил, затоа само ќе ве подсетам дека треба да се грижите и редовно да правите сервис, а тоа е најдобро да го правите кај нашите пријатели од Бушар автосервисот. А доколку имате проблем може би со акумулаторот или сакате да имате поголема стартна мокиност, тогаш обратете се кај нашите пријатели Табмак. Го споменавме фитнесот, ти си и модел во таа сфера. Како влезе во тој бизнис, да речеме, бидејќи си малку поодамна, пред ова се да се случи? Например, спортот ми донесе нешто, нели, како изгледам тоа е заслужен спортот? И исхраната. Е, сега... Кој дојде, кој ти рече, ајбе да бидеш модел? Па, препознаа на Facebook. Пази, Facebook е много добра работа, да. Многу добра работа. Уствари, си имам своја агенција Поздрав до Алек, Моделсин. Да, така си соработуваме, али главно исто ја поздравуваме Марија Дибијаджо, која преку која практично станав интернационален модел за Дибијаджо брендот. Тоа е брендот Нью Йорк, така? Така. Брендот Нью Йорк. Така почињаат соработките кај мене спонтано. Значи ја не планирам ништо, не планирам ништо у живот за да се деси, вака киде и тоа така киде. И спонтано си доаѓаат работите. Валјда, знаеш зашто? Подсвесно сум го имал тоа замислено. И веќе ти си исполнува. Да. А каде е сега тој, да речеме, филм со моделството? Сега малце посериозно. Си соработувам со сеньори и сто поздрав до нив. Сега, молце, од дечко станувам джентлмен. Тоа значи дека повеќе ќе те гледаме во костуми, така, во тој така, елегантен стил? Така, пред не знам точно колку време, нели имавме сајм на Венчавки. Да, те видовме таму. Кој се одржан у Александар Палас и така, молце, мислам дека исполнувам критериуми за млада женја. Нешто ми најавуваш тука или се пак да не те рчкам таму? О, Боже, сам си издадов. Секогаш у живот си правам вакви некои. А, значи, планираш. Да. Затоа ли ти најќе доаѓа тука, ќе правиш ти ли некој изненадување? Да, така. Добро, ми се допаѓа тоа што имаме ексклузива. Може и прати некоја слика од некоја венчаница од сајмот? Да. Сега, не можем да обужим, ќе почекам малце. Добро, таман, почекај ти тука за да не го... Да. Крчиме се обраќаат и кажи ми за ова оделата што ги пробуваше. Супер, си се осеќам, некако удобно. Не знам дали... Добро. Пошто тоа е све по мера правено. Добро. Нешто кога ќе ти прават по мера, некако се осеќате различно од она што го купуваш у продавница, например. Нели? И тоа ми прија некако, кога све е правено специјално за мене, подпишано страна. Вакво, си соработувам и со уште еден бренд од Куманово. Поздрав до Шустер, Боки. Ти исполнува на некој начин? Да, да. Тоа е оној убавиот дел од славата, кој што ти прија. Така, така. А во однос на спомена за оделата, те видовме на модниот викенд, беше скоцкано глава до пети, ама кај настапите па е нешто малку поразлично. Кој ти помага околу стайлингот? Па нормално си, најзаслужни се сеньори, ваква. Кога имаме за настапи, обично се одлучувам ја у што ќе се осеќам најкомотно, најудобно, бидејќи многу енергија, скокање, нели, не можам у одело да излезам. Нормално и хип-хоп е да, или нешто што да можам лесно да пресоблечам. Да облечам друго. Се случило да се соблечеш на сцена сега у последниве настапи? Не. Не? Не, тама работа. Мислиш ќе се настане хаос ако се случи? Па сигурно ќе настане хаос. Да не одиш некаде со обезбедување или не? Да, често. Хрватска на пример, кога идеме, често имаме обезбедување по нас. Да, има потреба. Може и да имаш... сите настапени се со обезбедување, значи увек имаме поддршка. Значи освен во Македонија почнавте во Хрватска да настапувате? Не, настапите се со Big Brother екипата, со Барбара, Ервин и Тина, збориме за Хрватска, здравје, спремаме нешто и за хрватски пазар со Тајзи.
така, да. Там сте популярні, бо Хорватська потреба визведування? Так, да. Може 10 пати повише. Угу. Бідеки там, шо то є на едно повисоко ниво, како да кажам. Нема конкуренції, нема других шоу. Ти сте вистинська реаліті-звізда там. І то є чудно. Пази, луѓето ме стопират на вулиця, поліція ме стопира, излегувам да се сликам, например, со нив. Во Македонија ти се случило тоа? Тоа не ми смета да кажам што ме стопират. Знам дека е со добра намера слика и тоа е супер. Слава, ти си го носи тоа, мора да се навикнеш. Да, неам некои стресови, едноставно. Како да кажам, и овдека ме ценат луѓето, валјда сме малце по-различен народ. Веројатно и по-различен па различно гледаме на работите. Да. Али главно ми едните и другите се со добра намера. Уи, кај поминавме на црвено, не се снима ова. Не кажам, дека не можам никако да ти извадам ако поминеш на црвено. Само да кажам, не жолто беше. Да, така. Бидејќи тука некаде се возиме низ Скопје, ама зборуваме за работи кои што ги гледаме, кои што ги знаеме, ги споделуваш на Facebook. Хајде да зборуваме за нешто што верувам дека малкумина го знаат. Ти сакаш во животот некогаш да се одвиваат работите во таа насока и да станеш мотивационен говорник. Од каде тоа? Еј, тоа ми е желба. Па, нели, што сум читал биографии, сите имале поминато нешто во животот и имаат некоја прича. Добро. И сакаат тоа да го пренесат со добра намера на други. Не е од разлог да заработат, едноставно да се памети тоа. Што го напишали искусството? Не знам, например, дедо ми што ми кажувал, мене ја го паметам тоа и го паметам по-добро, например. Убави работи што ми кажувал. Е, сега сакам ја малце на поише луѓе тоа да го кажам, бидејќи у животот сум били у тешки ситуации и не знам, сум били на врв и на дно и сакам некако да ги мотивирам луѓето, ете да веруваат во себе. Први мои слушатели се моите родители дома, ги седнувам, не родители и браќата. И така ги учам, нели, што како треба, како не треба. Ги мотивираш. Да, па тогаш сваќам, дека не е све у мотивирањето, дека треба некогаш ни свои грешки да поминат, па ги оставам, па не знам, и јас учам со нив. Заедно со нив во тој процес. Така да се надевам, еве, у последно, што прочитав последно од автобиографија? Тоа сакам да те прашам, некоја автобиографија? А, да, Роналдо ми е исто добра, човекот. Значи, од каде има стигнато? До каде? Да, за... Мислам дека у првиот клуб кој бил продаден, бил пробаден да за сет топки, значи една врекечка топки. За да ги носи. Да, не. Клубот кој го продава му дале вреќа топки и пар дресови, за да и тоа е, за да игра. И замисли кај, значи, така се случуваат работите некогаш, не знаеш... Каде ќе тоа однесе? Да, никогаш не можеш да процениш тоа. А од автобиографиите, дали може би имаш некоја која што тебе посебно те мотивирала, освен оваа последнава, што би ја препорачал да ја прочитаат? Па не знам така спортски некоја автобиографија. Што, сега, што имам кој знае? Новак Джокович ми исто, онака мотивирачка. Ама ти имаш изјавено дека сакаш и книга да напишеш. Така, па пишувам нешто. Пишувам, да. Але... Автобиографија или? Знаеш што е битно? Фокусот. Значи, ја джабе што пишувам ако немам фокус на тоа на работа. Треба да се негде да отидам на планина на некои 2-3 месеци и да си го напишам тоа, да го сработам и тогаш да објавам дека работам на такво нешто. Ова ми е како дневник, како да кажам. Значи, пак на некој начин ќе му дојде како автобиографија, ако ја види светлината на денот за некое време. Така. Помеѓу сите овие работи, како твоја најголема доблест е дефинитивно хуманитарната работа, хуманоста. Епа, вака, значи си имам своја организација Care for Life. Некако се ми се поврзува со Life, Ball for Life. Сега сме под Спортска академија Sport for Life, што е исто така наша. Акциите ни беа предходно исто и пред да влезам во шоуто си го работам тоа. Сега малци имаме поголем буџет и поголема слобода. Што правите? Како каде е насочен вашиот фокус за помагање? Видете, тоа е многу мала помош, али која ќе се соберат 100 дечиња кои, нели, одвојат нешто за да помогнат некому. Голема чинот. Голема чинот. Замисли кога ќе соберат 1000 луѓе, замисли кога ќе соберат 10.000 луѓе. Тоа е баш добро, ете, такви некои работи ми исполнуваат. И добро тоа што и децата на некој начин ги учите дека треба да помагаат, дека и малку треба на некого ќе му помогне. Так. Работите нешто сега, имате некоја хуманитарна акција која што може да најавиме? Моментално, за крај, кога е 10 јуни, последниот тренинг ќе направиме нешто.
Али благовремено ќе ви информираме за тоа. Баш би сакал и медиумите да бидат поканети. Главно, нели не е фер малце да правиш хуманитарна акција и после да зборуваш за тоа. Мислам, има ама како би привлекла медиумско внимание, да речеме, за да има повеќе фидбек од сето тоа? Да им се помогнат на повеќе луѓе? Така, ба, меч со две острици. Две острици. Так, така. Е, сега не знам, пак ќе кажам, ја имам добра намера и не... Нека ти не мора да, да се чуе тоа, но едноставно, зависник сум од алтруизам, едноставно кога правиш добри работи, да, да, и доволно е само да се исполне самиот. Себе нели не мора, за да имаш такво чувство некое, не мора и другите да знаат. Дали, да речем, освен со хуманитарнава работа, со тоа што ги тренираш дечињата, чувствуваш дека на некој начин им помагаш да се определат, да речеме, во животот ги насочуваш на добар така, пат? Така, е, тоа ми е битно. Замисли, после 20 години, ми кажа, е, тој тренер ми така збориш и така испадне. И стварно така испадне, еве, или денеска сум спортист, би бил горд много. Да, па види, па, еве ти е приказната, јас од 6 години, кога сум тренирал, јас сум гледал мојот тренер ми бил идол. И сум кажал ја на 6 години ја ќе бидам тренер кога ќе пораснам. И тогаш почнав со кошарка или? Не, тогаш бев гимнастичар. И да, јас си станав тренер, нели, по професија сум тренер. Да. Имаш факултет да, завршен, да, баш во таа тренерски смер. Аха, во тој смер. Да. Тоа. А си имаш третна за да речеме со твојот тренер години покасно да му да, кажеш? Да, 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 да. Ти да, ме мотивираше? Така. Често се гледаме. Замисли, сега може и ќе бидеме колеги во некоја школа ако работам како професор. Тоа е многу добра работа. Би сакал да работиш како професор во некој училиште? По физичко? Па не знам, јас еј, сори, види. Си заправивме мовите за горе. Јас не сакам класичен систем на работа. Не можам да имам тоа работно време и од толку до толку работиш и онака. Сакам нешто своја да направам, да инвестирам во некој бизнес, па тогаш да се гледам како... Е, ти имаш, да речем, спортска академија, може би размислуваш фитнес центар да отвориш? Така, на тоа мислам, да. Да? Да. Кажи ми, сега имаш повеќе, да речем, персоналци за тренирање, после големиот брат, особено девојки, или? Да. Малко си повлечен? Не, нормално имам, ама не можам да постигнам. И не можам сега на тоа да се сконцентрирам и да го работам. На што си насочен? Па еве, ова, вчера снимавме до 12. Кажи ми каде снимате, што снимате, ајде више, ако не ми отпеа ништо. Не смеам тоа од Тајзин да зборам, пошто не е ништо официјално излезено. Кога ќе излезе бар нешто или кога официјално ќе најавуваме, ќе ви информираме. Тогаш ајде да те прашам од твојот дел, ми кажа дека, ете, снимате спот, да не стануваш пејач. Ќе станувам пејач, ко вакво, ко Саша Ковачевиќ. Па добро, така двајте да сте плави тука негде сте. Знаеш што се деси пред три дена? Слушај, па еве пушти. Па знам ми кажа, пред три дена, да. И викам, ајде ке снимаме, кај на фонтана, кај парк. И ја идам кај парк, викам, кај кола? Каква кола, бе? Вика, што збориш кола? Викам, добро, требаше ја кугламе, нели со тази? Не бе, какво куглање, вика. Треба прилог да снимаме со тебе. Викам, добро, се извинувам, јас сум се помашал. На социјалните мрежи си доста активен, кажи ми, ти ги работиш, ти ги работи или има некој кој ти помага? Значи, еве, ќе им објаснам сега на јавноста дека... Бидејќи многу ти пишуваат, веројатно. Да, дека ја не ги работам. Јас сум дел од... се уклучам повремено. Добро. Фейсбук неам ни на телефон, ако. Мојот брат ми го работи профилот. Инстаграм го само користам. Инстаграм сам си го да, ажурираш? Да. И... Сам да Инстаграм, Фейсбук, Твитер, на сите социјални мрежи може да ме најдат, Снепче. Али повремено се уклучувам ја, да. Ама за тоа... Фейсбук и фан страната и профилот ми ги работи брати. Ама ете, на Инстаграм ако сам ги ажурираш, често објавуваш фотографии, често си активен и може да те видиме дека ете, се дружиш со Ервин, со Хорват, со Барбара, ти назборувавме за тоа, ама се дружиш и со Лестер. Сите го знаат дека и он победи во велики, во големиот брат во 2011-та во Бугарија. Па не, спои судбината, што ќе правиме? Како се најдовте? Се знаете по долго време или? Не, али кога се знаеме 100 години. Знаеме ни што сме прошли и не мора да збориме, и не мора да збориме, да. Знаеме све што се деси. Кога излезат куќето ти кажа, е, брат, ти се случуваше ли тебе вака? Да, па не знаеш, заедно бевме за Хрватска и утепавме 5 сати, 12 сати муабет. Само за големиот брат зборавте? Само за тоа. Не ви е досад?
Pa ne, pa to ima milion novi temi imaš za sve. Ajde, сега фатихме вака за победата пак. А што мислиш дека беше присудно за ти да победиш, оси да ти е 15-ти на луѓа тамо? Не знам. Знаеш, за мене што е победа? Uh-huh. На психологицата и кажав што ни е дел од тимот. Добро. Значи, викам ја, ако влезам као човек и излезам као човек, тоа е моја победа. И она после вакво, и после победата официјално, она ми пружи ракава и кажа ти си успеа свакако. Значи, тоа ми беше битно, да си влезам као човек и да излезам као човек. Е, сега, што беше пресудна победата? Јас сум многу коректен со луѓе. Значи, или сакам луѓе, или не сакам у моја близина некој. Толерантен сум, знам да толерирам, за да створиме некој однос нели сигурен. Имам пријатели со кои се дружам од детство, имам и нови стекнати пријателства и луѓето тоа вали го приметиле дека не знам. Не можам ја од мој аспект да гледам на тоа како сум победил. Едноставно јас сум влегол да бидам јас. Добро. И ако сум успеал во тоа, значи кога веќе почна да размислуваш на победи, си рече Дарко, па ти стварно можеш да победиш? Не знам, може да после пола од шоуто. Втората половина. Ама еве сега во финалето заврши со Горан, ќе ти беше повеќе криво ти да не победеш или да победеш Горан? Да победеш Горан. Сите си имаме свои квалитети. Пази, да. Горан тип на човек што чим стигнал до финале, значи има вали он некои квалитети, нема врска што ја и он не сме биле у некои добри односи, нели? Не можам тоа да го спорам. Секој што стигнал до финале имал шанси да победи. Сега нешто пресудило ова, тоа треба да, нели, секој различно се гледа на работите. Мене ми е многу мило, бевме на обен телевизија гости и кога ми кажа браво Даре, така продолжи, значи у Босна. Да. Тоа ми се свиѓа. Значи и таму луѓето приметиле некоја, не знам, искреност или искреност, непосредност. Така. Вака од оваа страна како гледач, јас можам да кажам дека ние тоа го видовме. Веројатно така било и во куќата и ти така се чувствуваш. Така. Во однос на победата за Велики брат, многу работи се поврзани тука околу сето тоа што се случуваше. Кога излезе ти од куќата, што беше првата работа што ја направи? А не знам, си влегов во хотел, си седнав во джакузи, си пуштив Discovery, си гледав како се склапа. Сериозно? Да, велосипеди. Не ти интересираше ништо што се случува? Не можам, толку ми беше 300 на сат, ми беше мозокот. Си ги гушнав најблиските, некако излегуваш од некој вакуум. Сега што ќе правиш? Чудно е. Тоа може голем шок е. Да. Тоа може само да не може со зборови да се објасни. Не знам тоа чувство како да го објаснам. Добро, а чувството кога дојде во Куманово, кога ги видев сите. Исто имаше припремено изненадување, да. Да, све окей, само бев преуморен. Ти беше голем шок? Да, бев и куќата ми беше полна со гости. Не си знам, да, никак... да. А ти не знаеш што се случува се уште. Да, па ми кога требаше се освети? Кога се освети? После 10 дена. 10 дена беше тој период на адаптација. Да, така. И после тоа свати што се случувало, ги сумираше впечатоците. Да. Полесно можеби ти беше кога излезе да комуницираш со луѓето во куќата со кој што беше отколку со овие од надвор. Еј, првиот ден снимам интервју и пишува на Барбара, ми пишува што јаде, како спиела со Тина, со Ервин. Значи, некако така, чак што вишам се јавува Барбара и плаче, пошто сме биле заедно, како сме се раздвоиле од еднаш. Тоа е поголем шок него тоа што излегов, што луѓето што ми биле таму блиски од еднаш, нели, буквално се раздвојуваме, да. Али таа граница, тоа раздвојување не кој знае каква, нормално. Не знам. Тоа е, бидејќи тие таму живеат, често сме на линија, па и не е проблем, можеме да отидеме кога да сакаме. Баш за родентено така беше, запалихме коло и отидевме. Така се одлучивте? Да. Не беше ништо планирано? Одиме. Спомнав во еден од овие клубови кај што настапуваме, викам ја роденденот овде го славам, бидејќи му оставија супер впечаток собствениците и кажат, држиме за збор. И едноставно, како беше недела дена пред тоа, доаѓаме. Нека ќе ви пее Рада Манојловиќ. Не беше Јелена Розга? Да, у петокот Рада Манојловиќ не пееше специјално за тај, зеве го поздравувам.
Значи му пееше... Ти му е злато? Да. Ке ме убие за ова, не ме. Кажувай. Значи вие два дена сте го славили твојот роденден, нешто да. Уште имам да се свртеле. А, да, у Сплит, Јелена Розга. Мене ми интересира ова со Рада Манојлович и со Тајзи. Тајзи на народно, на фолк? Не. Турбо фолк? Такви сме ние. Ой. Не, немој сега такви работи за Тајзи, виж дека се тресам, ќе ме убие после што зборам ватра. Нема да му кажеме што се кажа. Не, си идеме бе на се, све слушаме, нема тоа лоша музика. Не му нарача некоја песна од Рада? Не му нарача, Фалко тест не нарача. А они тебе ти нарача некоја? Не, па ја пеев горе со Рада бе. Не за фрхаве. Не, да. Кои песни ги знаеш да е запениш? Све знам, од... Каде најчесто патувате низ Македонија? Кај викаат најмногу? Сегде, по цела Македонија. Гледам често сте во Питала. Да, убитува, па сега имавме концерт минатата недела. Супер си поминавме. Каде македонците најмногу се журка? Не знам, ќе видиме. Сега се на тест Велес петок и сабота Тетово. Па ќе ви кажам после тоа. Објавувате многу клипови на Facebook, тоа го прави твојот брат, каде што имам публика од илјадници луѓе. И тоа ми е многу драго. Го извикуваат твоето име, видовме. Како се чувствуваш? Супер. Не знам сите би ги пушнал вака би се фрли. Па зошто не се фрлиш тоа во стилот на рокерите? Не знам, сега имам 100 кила, кај ќе се фрлам? Ќе те додржат, јас мислам 1000 луѓе или... Да, нели, кога се има волја, се може. Да. Сега одиме да го земеме твојот автомобил и тука некаде да привршуваме. Може? Може. Одиме. По 40 на минути возење, повторно сме во центарот на Скопје, сега да ми кажеш како се помина. Па супер, не знам ги броеше прекашоците колку направивме. Нема да зборуваме за тоа, ништо не се случило. Така. Не, углавном сум, не знам, добар возач сум. Одличен возач си, многу е смирен Дарко, тоа можев ти вие да го забележите. Како ти се чувствуваше во наше друштво? Супер, баш ви се заблагодарувам за поканата, многу јако. Мислам дека ќе возевме поголемо авто, али супер беше ова. Добре, компактно. Викнат на малце поголемо. Ама добре, компактно е за низ центар. Супер. Па не знам за низ центар, не е битно автото, бидејќи имаше малце поише гужва, али се извадивме некако. А тебе ти благодарам уште еднаш на учеството и се надевам те гледаме во некои од тие нови проекти кои што ги најавивме. Да, фала и на вас на поканата.